Денеска ја искористив моето право да гласам као граѓанин на Тетово и жител на Северна Македонија. Тоа е демократско право со кое ние одлучуваме за тоа кој ќе не води следните 4 години. Ги повикувам сите граѓани во Тетово да излегуваат и масовно да одлучуваат за тоа кој ќе биде од понеделник на локалната власт, кој ќе ни води и кој ќе одлучува за нашата иднина.